Градежните работи околу клучката кај некогашен ЗИК Кочанско поле како дел од експресниот пат на влезот во градот го промени сообраќајниот режим на овој потег, при што создава колони и претставува преоптоварување на алтернативниот пат низ мало стопанство. Нашата камера регистрира динамично проширување на постоечките сообраќајни ленти, меѓутоа поради обемот на работа, одвивањето на сообраќајот по споредните улици ќе потрае и ќе ја забавува вообичаената фреквенција. Дотолку повеќе што тука сообраќаат возила и од градовите од крајниот источен дел на државата. Вработени кои тука велат дека не знаат точно до кога ќе се вози по изменетиот режим, бидејќи не знаат кога точно ќе завршат градежните работи околу проширувањето на сообраќајните ленти и другите зафати околу клучката. Инаку сообраќајот од правец на Штип кон Виница се одвива по обиколницата, со тоа што мора да се внимава на поставената сигнализација и да се почитуваат ограничувањата. Зголемено внимание е потребно и поради тоа што тука сообраќаат тешки камиони кои се движат и по магистралниот пат, усложнувајќи го дополнително одвивањето на сообраќајот.